Кај мене го имам медалот кој што ќе го добие секој кој ќе учествува на трката по повод 23 октомври, која што ќе се одржи 7 пат поред во парк Шумата Газибаба. Ја организира Атлетското здружение 23 октомври, за кое што дискутираме наредниве минути во Македонија на утро. Да, еве го медалот ќе го покажеме, пред да му посакаме добро утро на Томе Спасовски. Добро утро, Томе, и добре ни дојдовте во утринската. Добро утро, добро ви најдов. Програма. Седмо издание поред споменав до каде се подготовките, ситно броиме до 23 октомври. Да, подготовките се во тек, уште 2 дена остануваат за пријавување и од понеделник гледаме да се изработат медалите, да се исконтактира со спонзорите за колку учесници станува збор, за да има се комплет да виде што поуспешно тркат. Уште 2 дена за пријавување, за оние кои што не искористиле можноста, како може да го сторат тоа, до кога е подигнувањето на стартните пакети и колку се пријавија досега? 3 во 1, еве. Па, може. Пријавувањето е на Smart Race. Добра. До 16 до 24:00. Подигнувањето на броевите ќе биде во сабота, на 22. И така да уште 2 дена остануваат, кој не е пријавен. До сега се пријавени нешто помал број од минатата година, меѓутоа колку ќе дојдат, добре дојдени се. Секој од своја причина има каде да учествува и на други настани. Оно што ме интересира, бидејќи седма трка поред, хронолошки, од година в година расте бројот на учесници? Па, бројот на учесници има разлика во должината на патеката. На почетокот беше како еден вид полумаратон, па видов дека е малку, бидејќи Газибаба знаеме и така и стрмна и брдовита, и ја намалував бројот на километри, сега ја установиме на 10 километри, меѓутоа имам иницијативи од пријатели да има една од 5 километри, така да и оние што се малку послабо спремни да дојдат да учествуваат. Во 2 категории, машка и женска, значи посебно ќе се трча, така или? Да, во 2 категории, машка и женска, награди ќе има и во машка и во женска конкуренција, исти награди, исти вредности, а новитете оваа година што ќе имам и за највозрастниот учесник што ќе биде најдобар и за највозрастната учесничка. Пред малку со Ивана и Горјан, кога зборувавме за пешачењето, ги прашав дали ги има повеќе мажите или жените на тури и дали воопшто ги има децата. Па исто ќе ве прашам и вас во однос на сразмерот, ги има ли и децата, доаѓаат ли семејствата како тоа стана приказна на маратоните од година в година? Па да, имам иницијативи од година и децата да ги вклучам во наш национален празник. Меѓутоа, нешто помала тура, да речеме, горе кај црквата, кај Руската црква Сретение Господово, има место така да се направи за дечињата, да и тие осознаат зашто станува збор, дека не одат на училиште, ама празник и зашто би дошле да настапат. Инаку во однос на мажите и жените, подеднако се пријават и мажи и жени, седно да не речем сега во однос на мажите, има и жени што подобро ќе истрчат од мажите, ама тоа е секој како е спремен. Како пандемијата влијаеше на организацијата на... Па влијаеше, немаше потреба да се одложи 2021, меѓутоа ете заради така настаните што беа, мислам, состојбата не беше прифатено од Министерството за здравство и беше одложена. Колку еве пандемијата како сериозен здравствен предизвик пред кој што бевме исправени, иако се уште сме во пандемија, влијаеше на генерално нашето психофизичко здравје? Па, ќе речем дека спортистите обично продолжуваат со своите тренинзи, затоа што и во светот се случуваат разни пандемии, така да не би требало да влијае на нивното здравје, напротив со спортската активност, со физичката активност се подобрува здравјето, движејќи се секаде низ природа. Обично и така да, мислам, е се позитивно движењето и во однос на било која болест што ќе се појави, се поотпорни, имунитетот е зголемен и така. И на тоа ќе го надоврзам и следното прашање. Колкав е бројот на оние кои што обстана во приказната за здрав начин на живот и спортување и во време на сериозна здравствена криза? Па не е она џаби изреката мен сано и корпоре сано, во здраво тело, здрав дух. Тука нема што да се плашиме и кога беше пандемијата тие денови забрането едно друго, излегуваме на секој кај што може, на Газибаба, на Кео, на Водно, така да
Тоа мислам е спротивно од сите начин на живење. Сега ќе му забрана некој да движи, баш напротив треба луѓето. После пандемијата се случи кога група масовно млади со дечиња беа на газибава и се рекреира, тоа име радува, што и понатаму треба вие да видите. Јас сум патувал многу и со маратоните, Шведска, брат ми кај што живее. Па тоа масовно се поседени паркови, се рекреира. И еден, како вика докторот мој на спортска медицина, доктор Миле, вика, тоа вика, каде е здравието, кој ќе ја најде детелинката со 4 лицја на Вардар, тоа вика веќе го нашол здравието. 15 октомври е меѓународен ден на пешачењето. Вам секој ден ви е меѓународен ден на пешачењето. Да. Морам да ве прашам, што ве движи низ годиниве најмногу? Па што ме движи? Едноставно, како и секој човек, без физичка активност не може. Мора да има некоја активност физичка, затоа што преку, да кажем и сега биолошки, преку потењето се испрва секоја пот која што чини здравје. Сето тоа што нема да го направиш, некако поинаку после ќе се рефлектира на здравјето. Имаме уште 2 дена можност за да се пријават сите оние кои што сакаат да се дел од трката. Зошто да се биде дел од трката? Првото прашање и второто прашање, кои се услови треба да се исполнуваат за да бидеме дел од истата? Да се биде дел од трката значи да дојде празнично да го одбележиме денот на македонската борба, да се дружиме, да се запознаеме. Оваа година една година имаше и гости од Србија, сега повторно имам гости од Србија, тоа е внукот мој од сестра ми, ама имам и еден новитет што имам пријавено еден пријател од Грција и тој ќе дојде. Има ли идеја да стане меѓународна? Па би посакал, зашто да не, нека дојдат од Бугарија, од Грција, од Албанија, од Србија, од Хрватска, сите што ќе слушнат за овој настан и што во иднина би посакал да наместо на газибава да го одржиме низ центарот на Скопје. Да се промени рутата на трчање? Па не само промена на рутата, него може би да се извинувам према учесниците дека овој настан се прави за основачите на ВМРО, кај што е споменик од нивни во Жена парк во центарот на Скопје, тука низ улиците на Скопје, низ главниот град на Македонија, да го промовираме празникот на еден спортски начин. Јас искрено се надевам дека ќе има голем број на учесници. Колку споменавте дека досега се пријавени? Досега се пријавени 70 на учесници. Нека бидат уште 70, тоа е добро, па секоја година плюс 70 да бележиме на списокот, може така? Нека бидат, тука нема никаква политика, да се знае. Во спортот нема политика, тоа е правило и тоа е можеби недобрата страна на спортот. Па спортистите чисти луѓе кои што политиката ја оставаат позади, нека решаваат тој што се занимава со политика. Ние се дружиме и како и уметниците, музичарите, на тој план да се обединиме и да даваме само позитивна енергија меѓу луѓето. Тоа ќе биде целта и на 23 октомври во парк Шумата Газибава. Ние секако како екипа ќе го проследиме настанот, а по завршувањето на трката ве покануваме овде во студиото со фотографии да видиме како помина се. Благодарам, ќе секако дека се надевам дека ќе биде успешно, како што велат пријател мој Злате од Битола, што вика Томе, твојата трка има душа и срце и со голем мерак доаѓаме да учествуваме. Јас сум секогаш благодарен кога учесниците ќе бидат задоволни, навистина тогаш и организаторот е задоволен. Вие почитувани имате уште 2 дена можност да се пријавите за трката која што ќе се одржува на 23 октомври во парк Шумата Газибава. Некако не ми се враќа медалот, мора да се пријавам веројатно. Па еве бидејќи на ваша покана учествував, јас медалот ви го подарувам. Без трчање? А не, па, мора добро, да истрчам. Добро, ќе дојдете пешки до Газибава и тоа ќе биде исто. Мора некако да се одолжам, Ќе се одолжите. Да, благодарам многу за подарокот и благодарам за гостувањето во Македонија на утро. И вас ви благодарам за поканата во утринското гостување на македонската телевизија. Така да на еден начин ја потикнеме, ги потикнеме луѓето што сака да дојдат да учествуваат и да биде што поуспешна трка. Ние се гледаме на ваш терен на 23 октомври. Благодарам.